da može facova da zboruva. Šta sum go pravel mesec i pol dva. To je tenot. Tenot dojde. Dojde tenot, da. Tenot. Šo? Pa to je tenot da vi kažem deka novijot serijal počeo nedela. Deneska ќе ве носам во станот, кај што го наместивме студиото, кошта милион евра, земам кредит, ќе сум задужен до крај на живот, се шалам. Заедно со Медија МК. Гледам много ми јако. Почнуваме нешто многу добро, нов проект кој што ќе биде за сите нас, за сите вас, ќе бидете вклучени и вие, ќе поставувате прашања, вашите прашања ќе бидат одговорени, ќе давам поддршки на млади артисти, ќе ставаме песни, ќе би уште многу интересни работи, а денеска ставив, односно пред два дена ставив на мојот Instagram профил дали сакате да видите Room Tour, тоа што ќе го видите денеска уствари, или сакате да во недела во 20 часот првпат да го видите студиото, вие си гласавте повеќе од 2000 гласа за Room Tour. Тоа ќе го правиме денеска и нема да го тупам повеќе, одиме во станот. Ајде, ајде за едно зубо, за мене е све. Е, поздрав од Клишо. Човекот од стартот со мене, земавме само тоа што се што ни треба. Идеме горе, дечки, да живаме во клетката од милион евра. Сакам ви тустари како изгледа. И... Но сум среќен и горд сум на себе и фала ми што ме поддржувате од самиот почеток и што докажав дека може да имам забавна емисија и покрај поддршката на телевизија и се надам дека ќе успеам многу. Ајде. Клоша реп. Зелената платна. Тука ќе разговараме на сите актуелни теми, дали председател на Македонија. Значи можеме да минеме позадини. И моментот што го очекувавме сите. Моето преубаво студио кое што сега не е осветено, ќе го осветлиме со човекот кој што е заслужен за бист и сите наредни спотови. Томи што не са! Здраво, Томи! Како си, брат мој? Поштовање, поштовање. Дали може да го видат во студиото? Само ме. Ајде, да ги гледат си, да ги гледат си. Сега да видите уствари. Што се деша? Шното копче. Шта е ово? Шичо! Чекай, сега да ја сакам. Сега уствари треба да видите најубавиот момент. Најубавиот момент што најмногу ми се свиѓа уствари во целата сценографија е ова. Добре, нели? Да. Што ти е? Овој камера. Овој веќе друг мој. Значи, еди се потигнуш на бебе. Значи, пред да почне емисијата, ми носат подароци. Ево што ќе бидам облечен првата емисија. Чекај да видиме. Што ми го подариле? Што ми ле? Ле. Најше ново. Види го, сија, браче, сија. Еве, тука имаме моментално, треба да ви покажам и една кибла. Ова е кибла, овде ќе... Ова е глобус за уш... Ова е глобус за... во сценографија, за да личи убаво. От кај го купи? Не им правам реклама. Ова си го платив. Иначе, дечки, шо ви кажам, мислам нека беше убаво да ви се покаже, заради тоа што многу време ми пишувавте, многу време помина, месец и пол го спремаме ова и не е лесно. Ако мислите дека е лесно, пробајте, направете го. Голем поздрав до Медија МК. Без нив ништо тоа немаше да биде возможно. Многу ми е драго што конечно се појавија луѓе во Македонија кои што сваќаат дека за шоу бизнес, за да биде интересно, треба малку да се вложи. Започнуваме еден голем проект, не само ова, ќе следуваат и многу големи работи. Започнуваме од тука со нив. Ќе имаме и други спонзори кои што ќе ги кажам во првата емисија во 20 часот во недела и не знам што ќе кажам поише. Дај го видат уште еднаш кубаво. Томи. Ајде Томи, излези, трми со тука да зборуваме, може да се нервирам тука више, не можам више убиство батерију. И што е младето, дечки? Започнуваме нешто многу интересно. Концептот на емисијава ќе ви го покажам нели во недела во 20 часот. Green Screenот ќе биде за една нова рубрика која што ќе се вика, нема да ви кажам, ќе видите тоа во недела. Прв гост е на Раус. Оно што ќе ви го откажам сега... НЕ! Светлата и да се изгаснат, Стефане се гасна. Веќе сте на мојот Instagram профил на кој што вие поставивте многу прашања. Ќе видиме кој ги одговорил, односно кој си му ги поставил за да ги одговори. И сега, ова е мејлот. Еве го мејлот.
нов наш мейл, на кој што ќе можете да ги праќате вашите нови песни. Сакам сите вас да ве поддржам кои што се бавите со музика. Зборам оние што немате прегледи, немате поддршка. Во секоја емисија ќе пуштаме еден спот од минута до минута и пол и се надеваме дека на таков начин ќе помогнеме на луѓе кои што многу заслужуваат да добијат поддршка како што заслужуваат. Оваа свеќа ќе се запали во моментот кога ќе почне емисијата, како што Тројанскиот конј влезе во Троја. Кога ќе се згасне оваа свеќа, ќе згасне Назаров шоу. Па ова нема нешто многу да речеш со горе. Еби си матер у пи***а, да речем смештима. Четаш, дечки, голема благодарност до Медија Млка, започуваме еден многу голем проект, се надаме да ќе го поддржите, се надаме да ќе бидете со мене и Раус во 20 часот во недела и ќе се забавуваме, започуваме нешто многу интересно и секако во коментар пишете кој сакате да биде следен гостин после Раус. Сега веќе не мора да бидат музичари да пееме како во Карпо Караоке, тука можеме све да правиме. Се гледаме во недела во 20 часот. All I wanna do is just flex. Big body thing, I've sex. No phone calls, just text.